Сакаме да информираме јавноста дека денес ќе поднесеме 210 представки до Државната изборна комисија, тоа е оваа папка, регистар, со кој бараме да биде поведена прекршочна постапка против ВМРО-ДПМН заради предвремено започнување на предизборната кампања и прекршување на член 69А од изборниот закон. Сметано од денес, нашиот правен тим има евидентирано дека во периодот од 17 февруари до 4 март на полноќ, пред официјално и законски да започне кампањата, кандидатите на ВМРО-ДПМН преку јавни собери, плакатирање, медиумско, интернет и друг тип на представување, директно ги прекршили изборните правила, свесно ставајки се во повластена позиција. Доказите за тоа се евидентирани, набележани и ќе бидат поднесени до Државната изборна комисија. Согласно членовите 69А, 72, 179-Б и 180 од изборниот закон, организаторот на кампањата на коалицијата на ВМРО-ДПМН треба да плати во вкупен кумулативен износ на име глоби, односно казни, од 1.365.000 до 2.414.000 евра во денарска противредност. Дополнително, во целиот овој период ги бележиме и документираме и сите останати неправилности и злоупотреби кои ги прави ВМРО-ДПМН, заедно со партизираните државни органи и режимски медиуми во текот на оваа кампања. И тие, освен што ќе ги процесуираме до надлежните институции и наблюдувачки мисии и странски амбасади, истите ќе ги објавиме во јавноста во соодветна црна книга. На сите им е јасно дека Никола Груевски нема намера да организира фери слободни избори. Воопшто не е случајно што ВМРО-ДПМН упорно не сака во изборното законодавство да ги вклучи препораките на ОПСЕ и ОДХР. Како и да е, бидејќи ваквите манипулации со овој режим станаа правило за сите избори во Македонија, ние сме убедени дека токму ваквото незаконско и расипничко однесување на ВМРО-ДПМН е всушност наша предност. Токму ваквото незаконско и расипничко однесување е дополнителна мотивација за граѓаните да го казнат ВМРО-ДПМН на следните предстојни на 24 март локални избори. Злоупотребите кои ги прави режимот се најдобра потврда дека и во ВМРО-ДПМН се свесни дека премиерот и неговите политики ја губат поддршката од народот. Тоа е причина што Никола Груевски манифестира нервоза и се повеќе се служи со приземна, валкана и црна кампања. Сигурни сме дека граѓаните на 24 март во огромен број масовно ќе излезат на изборите и ќе му кажат доста на овој ненароден, криминален и тоталитарен режим. Ви благодарам и ви стојам на располагање за дополнителни прашања и подоцна да можете да ги уснимите или видите и вие лично примерите за кои што говорев пред малку. Повелете. Тоа што вие го говорите не е точно. Сите проекти наведени во секоја програма на секој кандидат за градоначалник на коалицијата се проверени, реални, аргументирани и за нив е наведено на кој начин, во кој обем и во која динамика финансиските средства ќе се обезбедат и ќе се реализираат. Да ве подсетам, прво ВМРО-ДПМН збореше дека немаме програми. Го излажаа народот. Ние програмите ги пишувавме со народот неколку месеци пред нив. Сега, од кога ги видува програмиве, кога знаа дека народот ќе ни даде поддршка за тие проекти наведени во нив, измислуваат некакви лаги и манипулации. Но знаете кој е најдобриот арбитар? Народот. Така да кога ќе ги чуеме некои си као Ванчо Пешевски и така натаму и останатите од владата да говорат за нашите проекти, прво треба да дадат отчет пред граѓаните. Кај се ветените 8,5 милиарди евра од пред 4 години? Ги нема. И зошто од програма во програма, дали локална, дали парламентарна, ВМРО-ДПМН си ги препишува самата истите проекти. 2006, 2008, 2011, 2009,
пак во 2013-та едните исти работи ги ветуваат, никако не да ги реализират, да ги започнат. Така да ние сме убедени дека во нашите програми граѓаните ќе ги препознаат вистинските реални проекти и содавањето на доверба ќе видат дека во предвидените рокови истите ќе се реализираат. Тоа е најдобрата потврда. Повелете. Повелете. Затоа што сите членови на раководството, сите кандидати за градоначалници, сите кандидати за советници, целокупното членство на Социјалдемократскиот сојуз и коалиционите партнери е кај народот. Ние не правиме митинзи како што тоа го прави ВМРО-ДПМН како свадби за сликање. Ние сме кај народот, од врата до врата, во малата, во сокачињата, во дворовите, во сите населени места и очи во очи. Не преку платената, изрежирана и лажна платена политичка програма на противникот, туку во директен контакт со рака и со поглед и со хартија, односно програма, ги кажуваме нашите проекти, ги представуваме нашите кандидати и ја бараме поддршката. Така да, така почнавме, така ќе продолжиме и тоа ќе биде рецепт за победа. Повелете. Искрено да ви кажам, немаме никаква потреба да ја оценуваме кампањата ни на Стефче Јакимовски, ни на Бузлевски, едниот во Карпош, другиот во Рес. Ние сме фокусирани на нашата кампања. Таа е позитивна, таа е непосредна, таа е директна, таа е конкретна и таа е во интерес на граѓаните и ние се легитимираме и ја бараме нивната доверба. Црната, негативната, плюкачка, како сакате наречете, валкана во еден збор, кампања на сите наши противници, вклучително и на нив, говори за тие кои што ја прават таквата кампања и оттаму апсолутно немаме намера да ја коментираме и сме фокусирани на нашата директна и позитивна кампања. Повелете. Значи денеска ќе поднесеме 210 представки. Во следниот период ќе поднесеме дополнителни представки до ДИК, до Државната комисија за спречување на корупција, до Советот за радиодифузија, до Народниот правобранител, за сите прекршувања на изборниот закон, законот за спречување на корупција, внимавајте, и кривичниот закон. Ако Македонија е правна држава, веднаш по ова треба да се постапи, бидејќи ова се факти, кои што ние ќе ги доставиме. И по службена должност може да одлучуваат самите органи. Бидејќи под власта или под водењето на овој режим, Македонија не е правна држава, нема да ни изненади да државните партизирани органи за прекршувањата на ВМРО-ДПМ не останат неми. Знаете, правдата секогаш стига на крајот. Може би таа е спора и во соодветни постапки, ако не сега, која ќе се создадат за тоа услови, ВМРО-ДПМ како организатори на кампања, одговорните лица, нивните учесници, мора и ќе одговарат. Тоа го должиме на граѓаните за да Македонија биде правна држава.